Од рударска плата тешко се живее, а секое влегување во рудникот е руски рулет. Рударите од Саса си ја отворија душата на курбанот што го даваат втора година во спомен на своите загинати колеги. Рудникот Саса ни најмалку не е безбеден за работа. Нема услови како порано што е било. Исто како да играме руски рулет во јамите, со 4 метака, 5 метака. Необезбедени јами. Интересот на русите е само производство и метал. Другото, една бургија кошта повеќе од еден рудар. Луѓето гинат, немаме никаква вентилација. И те третира, ако не тиш вика да одиш на работа, или ако не се свиѓа, да си одиш дома. Условите во јамата се мизерни, ризикот и притисокот огромен, сажалат рударите. Просечната рударска плата во Саса е нешто над 23.000 денари. На толку, велат рударите, е проценет нашиот живот. Газдите на рудникот само тражат производство поголемо, поголемо, а платите останува исти. Тие плати сега што ги имам пред 15 години. Како што работиме во рудници, платите се многу ниски. Незадоволни се и од државата. За нив нема посебен закон за пензионирање. Од шесте загинати колеги, четворица биле со над 40 години стаж. Бараме посебен закон за рударите со подземен коп, исто како што е за полицијата и за армијата, и нас да не сгрижат. Тешки услови се тие. Треба и ја моите бенефиции да ги уживам, кога ќе ги уживам. Ја сам исполнил моја работен век. Треба да ослободиме работни места на други работници. Од рудникот Саса во последниве години, освен шесте жртви во несреки во јами, уште најмалку тројца умрале како последица од професионални забугувања. Се уште се свежи сеќавањето од последниот случај, кога во бездна длабока 30 метри падна нивниот колега Боро Стаменковски. Се уште ги чекаат резултатите од обдукцијата. Ако има основ, ќе се бара и кривична одговорност за случајот. Треба институциите да си ја преземат својата верка, да дојат инспекторите, да ги видат проблемите на овие работници. Ова е превише, за 3 години 6 жртви. Состојбата е уште полоша во другите рудници. Не достига инспекциски надзор и постојана контрола. Затоа рударите не веруваат повеќе само во рударското срекно. Ако нешто не се смени набргу, се закануваат со генерален штрајк во Саса.